Многу коментари предизвикуваат кадровските решенија и зачестените промени на директори и в.д. директори во средното и основното образование во општина Кочани, кои се случуваат во последно време, особено поради фактот дека главно се вртат исти имиња, иако во дадена прилика неочекувано се поместуваат од функцијата, за по извесен период повторно да ја добијат довербата на тие што одлучуваат. Такав е примерот во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, каде Петруш Сенесов по четиригодишна заменичка функција повторно ја доби директорската на местото на Димче Сребренов, или во Основното училиште Никола Карев, каде раководната функција повторно ја освои Владо Андов. Нови кадровски решенија доби Основното училиште Свети Кирил и Методи, каде в.д. директор е Даниел Кралев, инаку наставник по хемија со деветгодишно работно искуство. Потоа Крсте Петков Мисирков, каде по двата мандата на местото на Катерина Михајлова, за в.д. директор е поставена Милиева Богданова. Овде тече постапката за избор на редовен директор. И со Средното општинско училиште Љупчо Сантов раководи в.д. директор, каде по смената на Лазар Димитриев беше поставен Доне Донев, а по истекот на неговиот мандат, сега функцијата ја извршува Миле Левков, инаку професор по правни науки. Дали проверените и новите кадровски решенија ќе ги подобрат состојбите во образованието на локално ниво, ќе покаже времето, односно почетокот на новата учебна година.